што рекоа, туку околу пристапот дали политичките становишта, нивните податоци, дали делуваа веродостојно и дали мислеат дека врз основа на нивните искажувања можете да се определите на следните председателски избори како прв барометар кој и во каква позиција влегува во битката за нов мандат на шеф на држава и за проверка на партиските рейтинзи. Она што е интересно што го издвоив во вестите, тоа е дека Заев и Мицковски не се согласуваат околу клучното прашање што е едно од демаркации меѓу ВМРО, ДПМН и СДСМ, тоа е судбината на СЕО, дали во рамките на новите законски решенија да биде самостојно, дали натаму Катица Јанова и незиниот тим да имаат некакви приоритети и финансиска самостојност и така натаму. Поштовани гледачи, вашиот коментар во Граѓанскиот форум ќе го чуеме веднаш, откако само на како провокација ќе го кажам, ќе го чуете почетниот став од денешниот телевизиски дуел Заев-Мицковски. Од мојата долгогодишна пракса морам да признам дека Заев и СДСМ ја враќаат на одреден начин довербата дека вакви дуели се израз на демократските капацитети на државата и пред се на премиерот кој прифаќа чести средби со опозицијата пред очите на јавноста. Тоа досега не било случај со Груевски, не било случај дури ни со Црвенковски во позиција на веродостоен премиер кој не ги прифаќал предизвиците од Георгиевски и се разбира има тука еден чекор напред. А чекорот напред е дека сепак на фрлената ракавица од Мицковски Заев на два пати одговара позитивно. Еве што на почетокот спореа или мислеа различно и мислам дека остана до крајот на нивното телевизиско соочување околу СЕО. Тоа е прилогот што го објавивме во рамките на вестите и мислам пресконференциите на изјавите на луѓето. Па мислам дека ако внимателно ги следевте пресконференциите на изјавите на луѓето кои што преговарат во името на ВМРО ДПМН, ќе видите дека овој закон за јавното обвинителство не подразбира постоење на СЕО, него подразбира инкорпорирање на специјално јавно обвинителство во рамките на јавното обвинителство на Република Македонија како посебен оддел. Нашиот принцип е сосема поинаков. Нашиот принцип вели вака: ако досега ова специјално јавно обвинителство кое што постоеше вакво какво што е, биде повторно инкорпорирано во јавното обвинителство и му бидат оставени истите ингеренции, односно ингеренции неограничени, а уврски никакви, тогаш ние не сме постигнале целта. Бидејќи имаме еден орган кој што има само права, а нема никакви обврски. И ние затоа велиме: имаме сиромашен буџет, имаме ограничени финансиски средства, ајде ова специјално јавно обвинителство да го споиме заедно со обвинителството за гонење на криминал и корупција и да имаме еден оддел кој што ќе функционира во рамките на јавното обвинителство и кој што ќе се нарекува оддел за висока корупција и организиран криминал. Јас верувам дека треба да направиме сите заедно со консензус да го гласаме законот за јавното обвинителство, заради тоа што е дел од сериозната реформа, која што е најважна, тоа е реформата во правосудството во Република Северна Македонија, и при ваквите реформи ние заедно гласајќи ги, поддржувајќи ги овие закони, му даваме шанса на имплементацијата на процесот да даде своји резултати. Затоа тука се поставува прашањето дали ќе продолжи господинот Мицковски и ВМРО ДПМН да ја блокираат повторно Република Северна Македонија, заштитувајќи го криминалот, и само така ми стои, или конечно ќе бидат конструктивни во овој процес, заради тоа што се работи за специјалното јавно обвинителство и неговата иднина, но и за иднината на јавно обвинителскиот систем во нашата земја. Прашањето е дали ќе се блокира повторно ова наша земја и ќе се изгубат почетокот на преговорите со Европската унија за сметка на заштита на криминалците. Тоа беше стартот на двочасовното телевизиско соочување Заев-Мицковски. Во овој момент телефоните ви стојат на располагање во рамките
граѓанска арена. Овој пат вас ве слушам. Добро вечер, ако има прв гледач, прашањето е врз основа на ТВ соочувањето. Ало, Добро вечер. добро вечер. Повелете. Се јавувам од Велев. Да, повелете. Баш и интересна темава и ме натера да размислам дали навистина ќе се пробуди македонскиот народ од оваа заспаност. Дека се додека е ВМРО на чело, ние не можеме да очекуваме ништо друго, освен технократите. Ќе го употребам тој збор, бидејќи во социјализмот се употребуваше технократијата. А овие ВМРО-циве се навистина технократи. Према това, ме загрижува една работа. Дали и ние, граѓаниве, апсолутно се заразивме од тој политички скотом, да не ја видиме вистината. Затоа мислам дека ако на овие ВМРО-циве им се земат тие 4 букви, навистина таа ќе се покаже во светлото дека е навистина трговско друштво кое трговува со тие 4 букви кои некои ги нарекува дека се со златни букви, а ја велам дека се со гламња напишани. Навистина ме загрижува тоа што и македонскиот народ, сите ние, заслепени станавме од нивниот политички скотон. Не ја гледаме вистината. Мислам дека кога зборувам ја за овие 4 букви, го имам у предвид мислата пред 6 години кога се појави палецот. Во тој палец ја најдов суштината кој стои зад овие ВМРО-ци. Навистина илуминатите стоја. А зошто тоа го велам? Дека се... Ме молам да не влегуваме во дискусот на теории на заговор, илуминати, масони, ецетера. Ме молам, првата констатација, иако на почетокот мислам дека... Бидејќи сето ова што го кажува Мицковски, навистина покажува својата скриеност. Бидејќи навистина е технократа. Добро, ако кажете тоа, ви благодарам многу, иако мислам дека лапсусот го направите на почетокот, дека ВМРО е на власт. Може ВМРО се очекува да се врати на власт, но во секој случај во овој момент е Заев на власт и тоа треба да го имате во предвид. Како што исто така искрено му одавам признание на Заев за прифаќањето на двата телевизиски дуели со опозиционерите. Добро вечер за следниот гледач. Ало, добро вечер. Повелете. Ве почитувам како телевизија, реална телевизија. Сакам врска со дуелов меѓу Мицковски и Заев нешто да кажам. Заев е врвен, мислам, политички менеджер, кој успеа на сето, на цела скапана на едно, не знам како да го наречам, да почне да гради куќа. Дом за сите македонци. То треба да го почитуваме, како човек е лидер, политички менеджира, во секој момент може да се исправи, да се еластичност со неговото знаење и умешност и флексибилност да падни на секое и да се крени до невисоко ниво. Секоја чест на овој човек. Мислам дека не сме имале досега човек во нашата историја, во македонската историја, од осамостојувањето навака, не сте имале човек ваков. Сакам да кажам нешто и за Мицковски. До кога, мислам, доаѓаат луѓе на чело на ова партија, кои дали намерно или толку знаат
да го сопират секој развој на ова држава. Не знам која е причината на овој човек што седи на чело на ова партија. Не знам, не можам да сватам. Со исти работи се служи, значи, со нешто најцрно што го зборува, тој за него се однесува. Црнилата што ги зборува за Македонија се црнила негови. Не се црнила на ова Македонија. Ова Македонија е убава Македонија и ќе изградиме, најубава ќе изградиме и ќе биде земја на Балканот, вистина со сите убавини. Добро, ви благодарам многу, но за сите следни гледачи. Имате целосно право на критичка обсервација на Мицкоски, но ве молам со поголем дигнитет. Тој човек сепак е шеф, легитимен шеф на најголемата македонска опозицијска партија. Можете да не го сакате, можете да го критикувате, но можете да го уважувате се доека на таа функција. И затоа ве молам, во однос на компарациите, бидете со дигнитет. Добро вечер за следно. Ало, добро вечер. Повелете. Ве поздравувам и ви си милата, што последно го кажавте. Во тоа се гледа вашата реалност како новинар, дека пак мислењата се лично за себе. По однос на прекрасниот дуел, како граѓанин смета лидерот на опозицијата беше подобар од страна на премиерот. Зошто го велам тоа? Премиерот во сите негови одговори најмногу од се внимаваше единствено да го изговара новото име на државата, да потенцира како сме сега Република Северна Македонија, а не да се фокусира на она што беше поставувано од страна на лидерот на опозицијата. Сметам дека вакви дуели треба да има почесто, се со цел јавност и граѓаните да увидат по разликата помеѓу опозицијата и власт. Премиерот во целото гостување, во целиот дуел, указуваше на оние ниски удари околу криминалот. Би се надевам че се согласите со мене дека СДСМ и ЗАЕР се 2 години на власт. СДСМ и ЗАЕР се со помош на специјалното јавно обвинителство отворени се без две дела, меѓутоа во најголем дел од делата се уште не е утврден никаков криминал. Ке се согласите со мене дека нема нити едно дело со исклучок, мислам дека на ова последното што е Талија, кој е на финансиски криминал. Значи, не мислам дека премиерот живее во минатото. Смета дека се уште е опозиција. Сметам треба да погледаме напред. Да видиме како годината, да видиме ефикасните скандали. На такова председателски избори треба да бидат фри демократски. Зошто? Затоа што очекуваме да влеземе во Европската унија. Таму стремиме сите. Ако немаме фри демократски избори, нема Европска унија. Се согласите со мене, за референдумот се поставија некои дамки, останаа неразчистени. Дали има мала диалошка форма со вас. Јас апсолутно се согласувам. Ало? Ве молам, режија, немојте да ги исклучувате гледачите додека се уште разговарам со нив. Жал ми е, но ако бидете трпеливи, ако се вклучи уште еднаш, сакам да разменам уште некој став во однос на вас, но за сите следни наши гледачи, знаете што? Ако се научиме на премногу демократија, велат и не е нарно. Така чести ТВ дуели нигде у свет нема меѓу премиерот и опозицијата. Да не забравиме.
Ова е на оден начин еден нов изблик на балкански демократски капацитет во кој власта и опозицијата се соочуваат. Вообичаено е тоа да се прави пред важни настани, како што е овој пат случајот со претседателските избори во Македонија. Добро вечер за следниот гледач. Добро вечер. Ало, добро вечер. Повелете. Ало. Да, ве слушам, повелете. Ало. Ве слушам, повелете. Леле. Ало? Ало. Господјо, повелете. Или Јас ќе бидам многу кратка. Јас ќе бидам многу кратка. Ало? Да, ве слушаме, кажете. Да, многу кратка ќе бидам. Многу жалам што во Македонија, поготово за провинцијалците, зборувам, многу се прости и глупи неписани. Доста ве молам, симнете од програма. Секој нареден што со оваков речник ќе се јави, сметете дека во првите 10 секунди ќе ги исклучам. Можете да зборувате што сакате, но немојте таа градација на оценка, да речем условно, на провинцијалците, со исто таков провинцијски ментален склоп. Добро вечер за следниот наш гледач. Добро вечер. Немојте да се нервирате ако малку го зголемам тонот и јас сум одмесил... Сега Чомовски. Да, повелете. Мене ми сте љубимец како новин. Добро. Не сум Со најсреќен. посебна почит кон двата лидери. Добро. Не е лесно да си лидер и водач на држава. Не е лесно да живееш во ова бучно време. Во овие поделби на нашата земјина топка помеѓу големите сили. Јас доста пратам вести. Интелектуалка сум. Мицковски го напаѓаат број 1, број 2 таму некои гледачи. Мицковски носи христијан само име. Ние сме 500.000 ВМРО-ци. Тоа сме чисто крвни македонци. Во секое семејство наше има или черка, или зет од егејскиот дел на Македонија. Не одговори господинот Заев во воден на кој јазик зборуваат нашите браќа македонци. Мојот дедо е роден во Солунско. Неговиот син, односно мојот татко е роден Старавина. Јас сум родена до Брушево. На кој јазик зборувам? На чист македонски јазик. Серес, Драма, Сен Кавала, се до Џумаја, Воден, Лерин, таму живеат македонци. Треба да се свестат, треба да внимаваат, не само да си политичар. Треба да знаеш на која нација припаѓаш. Македонци не има многу, но не сме заедно. Не сум против Преспанскиот договор, меѓутоа што пишува во него. Не бев ни против она платформата, но што е напишано во неа. Што видовме, 70 дена македонците барае што пишува во нив, заминаа во шутка. Браќа наши македонци, разбудете се. Благодарам. Ве молам повици не. Уште со респект и кон вас, и кон тоа што не уважувате, но и за вас важи истиот принцип. Вакви јавни прогласи, разбудете се, па Кама, Срб, тоа за некои други прилики. Сето друго можете да го кажете како што ви дозволи да го кажете во однос на егејците и вашето потекло. Добро вечер за следниот гледач. Добро вечер. Повелете. По повод дуелот, значи, многу одамна немаме веќе вакви дуели. Така да, малце бевме и ние затекнати. Ја пред да почнам да кажам, би сакала да ги замолам сите и премиерот да не зборуваат секогаш во име на народот. Значи, они не знаат што мисли народот, не знаат што мислам јас. Не можат во моје име
било кој, дали Мицковски, дали премиерот, да кажуваат. Во име на народот, значи, они се избрани во име на народот. Меѓутоа да кажуваат што јас мислам и за кого јас треба да гласам и што треба, дека они го застапуваат моето мислење, мислам дека не е во ред. Значи, дуелот, двајцата, како да кажам, има и не ме воодушеви дуелот. Мислам дека повеќе собираат бодови за избориве и повеќе малка реклама собирате и едниот и другиот, те ќе победи нашиот кандидат, те ќе победи вашиот кандидат, така да го доживеав како малце реклама и притисок на нас гледачите да се одлучиме за еден или за друг, или мојот е подобар, нека не остават сами да си го донесеме заклучокот, нека ни понудат она што има да ни понудат, а ние сами ќе одлучиме за кого ќе гласаме. Не ми се допадна кај Мицковски тоа што зборува дека треба на народот да му се каже искрено и дека народот секој ќе го свати искреното и ќе го подржи, а он искрено не одговори што ќе направи со преспанскиот договор. Мислам, ја потценува нашата интелигенција. Сите знаеме дека он не може да го промени, тоа е меѓународен договор и дека нема теоретска шанса да го смени. Може би некој позиции таму понатака во некој преговори, што и тоа не ми се верувам, тоа веќе се цртано, тоа ќе биде така. Од една страна го поздравува, од друга страна го судува. Обезчестена Македонија, не видам македонците дека сме обезчестени, дури ни државата не се чувствувам како обезчестена. Самиот израз е прилично ригиден. Обезчестувањето во женска форма има прилично двосмисленост. Повелете. Добро, тоа ми е јасно, меѓутоа мене не ми се допаѓа. Мене воопшто не ми се допаѓа тој разговор. Второ, точно за СЈО, значи, на крај крајби, сите ние сваќаме дека премногу членови сега од акцелното раководство на ВМРО се офлатени во тие бомби и за нив може да се потегнат процеси. Мислам, они сакаат да го променат СЈО со тоа што нешто друго што ќе дојде, ќе му треба време повторно да преслуша, повторно да обработи и сите си работи ќе застарат и ние тоа што го слушнавме, не го слушнавме, тоа што го видовме, не го видовме и ќе си се заташкаат работите на како беше и волкот сити овците на број и пак народот ќе си биде она што мислат и ќе се повикуваат во име на народот, дека го бранат народот и интересот на народот. Уствари, толку многу го бранат својот интерес, што веќе, верувајте ми, не сакам да ги гледам тие контактни емисии заради тоа што ја поценуваат интелигенцијата. Народот не е веќе како пред 40 години, па што ќе му кажа да верува. Па излегол од границите на држава, па видат како се живее на други места. Не може вечито некој да лага. Исто така би му мислам дека премиерот малце треба да биде поискрен со народот, и да не го менува толку често мислењето. Мислам дека тоа му е, барем од моја страна, од моја гледна точка, е замерка и мислам дека ми ги замолила сите гледачи кои се партиски определени да не ја користат вашата емисија, да навиваат за еден и за друг. Не се секира, немојте да се грижите многу, јас препознавам тоа во мојата кариера, кој со каков вокабулар настапува и од која позиција. Но на почетокот рековте дека имате впечатление дека се борат за поени или за бодови, така? Да. Тоа де факто вечерва Заев и Мицковски точно е. Се бореа за бодови за опстанок. И едниот и другиот. Да, едниот настојуваше дали вие ќе ми дадете предвојеви, и другиот дали вие ќе дадете оставка. Тоа беше очигледно. Добро, добивме една информација која вака Заев првпат ја соопшти, што мислам дека помалку е двосмислена, но мора да се држи премиерот и за таа констатација дека ако не победи Пендаровски, дека
и ако побара, се разбира, ВМРО ДПМН, ќе има вонредни парламентарни избори. Прашањето е дали ако не победи, ќе значи дека не победил и во услови ако нема доволен цензус. Но сега тука има многу деликатни играри околу таа понуда. Добро вечер за следниот гледач. Режи, малку брзо ви ги менувам телефоните, нели? Да, Добро вечер. добро вечер. Повелете. Ало? Да, вие сте, еве, вам викам добро вечер, повелете. Да. Прво го поздравам Чомовски. Ве поздравувам како добар новинар и водител. Среќа и долг живот. Дали може да бидам поканет на ТВ дуел? Со мене или со Заев и Мицковски? Да бидам на телевизијата како гостин поканет на ТВ дуел. Ама со кого? ТВ дуел, значи со кого? Сега сакате во емисија? Со кого? Да. Со кого? Јас сум од партијата, наречам, нема... Со кого? Јас сум од партијата на СДС, на Заев. Че сакате да бидете со граѓанин од партијата на ВМРО ДПМН? Да. Добро, ќе размислам и за таква комбинација. Оставите го вашиот телефон кај нашите организатори, па ќе бидеме во контакт. Ако се склопат коцките, ќе правиме Рубиконова коцка. Добро. Да, повелете. Да си... Ве слушам. Добро, имате можеби деконцентрација заради суфлерството од страна, но во некоја друга прилика една поголема концентрација. Добро вечер. Добро вечер за следниот гледач. Добро вечер. Повелете. Добро вечер. Добро вечер. На емисија, да. Да, повелете. Поздравувам вас, лично и емисијата е добра. Дуелот гледав цело време. Што е ваш впечаток? Јас дуелот мислев дека треба да биде на еден сасвим друг начин. И во дуелот не би требало да има реплики и контрареплики, туку Сега тоа репликите и контрарепликите се... области и ставовите на едните и на другите, да речеме премиерот и председателот на опозицијата, во однос на одредена тема. Например, според вас, која главна тема според вас е испуштена денеска? Па цело време се вртеше околу проблемот на специјално јавно обвинителство и тоа да на некој начин и се издействува што мисли опозицијата во однос на специјално јавно обвинителство и како ќе истече рокот во текот на ова недела што треба да се гласа. Или дали да биде во склопот на јавно обвинителство или самостојно да делува. А све друго беше околу таја тема. Добро, јас сум правил неколку вакви граѓански форуми околу иднината на СЕО. Вас ве прашувам еве сега, после овие информации што ги имате од Мицковски и Заев, што мислите, каква треба да биде иднината на СЕО? Каде? Ево, јас само ќе повторам, синој кај имаше, нели, околу специјалниот јавен обвинител на САД, кој истражуваше учеството, што знам ја тамо, на Русија во однос на изборите на Трамп. Ако тамо има специјално, значи јавен обвинител, специјален, зашто не би требало да има и кај на специјално јавно обвинителство, кога знаеме дека во овие од 2015 до денеска
многу работи откри кои треба да се исправат во нашето општество. Само имам една принципиална сугестија како фрлена дилема на ова идеолошка форма. Идното специјално јавно обвинителство, идниот статус на СЈО нема да биде гледан само врз основа на бомбите и на, да речем, условно на криминалот на ВМРО ДПМН. Ќе биде омеѓан со така наречен криминал на белите јакни, на криминалот во високите кругови, зашто ние далеку сме од правна држава, а уште подалеку сме од сознанието дека корупцијата така лесно ќе ја искорениме, која е инаку во Македонија и на Балканот една ендемска појава. Повелете. Јас мислам дека треба да остане во рамките на јавно обвинителство со специјалната задача за висока корупција, бидејќи ќе биде ослободена од многу други стеги кои во текот на овие 3 години беа направени према специјалното јавно обвинителство. Таа институција ќе одговара пред јавниот обвинител и заедно ќе имаат многу подобри случаи кои ќе бидат решени во рамките на јавното обвинителство. Добро, ви благодарам многу. Добро вечер за следниот гледач. Додека вие не се јавите, ја да видам каква е преписката по... Ало, добро вечер. Повелете. Чомовски познати од Аваз Демири на телефон. Повелете. И благодарам што се јавувате. Повелете. Да, бидејќи се знаеме вака, што се однесува до дуелот, прекрасен дуел. Но треба да се шири овој да има и албанци. Апсолутно се согласувам. Да, и го поздравувам господинот Зоран Заев за тоа секогаш, кога е на ќорстока Република Македонија, Социјалдемократскиот сојуз наоѓа начин како да го извлече од ова калт. И друго, ги поздравувам и тие македонци што се од егејскиот дел, што живеат во Македонија, кога идат у Грчка, кога ги прашуваат грците од кај сте, да не се представат како скопјанци од Скопје, него да бидат храбри патриоти, да кажат дека се македонци. Да, бидејќи тоа мене ми се има случајно. И поздрав до тебе и до емисијата, и поздрав на следниот председател Стево Пендаровски, што ќе го носи Република Македонија. Добро, доста, не правиме лицитации, ја ви благодарам за првиот дел, но ајде да се воздржиме од вакви партиски промоции, без оглед што на оден начин сами се деклариравте околу вредностите на Зоран Заев. Се разбира и такви оценки за Мицковски ќе прифатам, но да не влеземе во шемата на така наречено анкетирање пред воопшто да почне правата вистинска претседателска кампања. Добро вечер, следниот гледач. Добро вечер, го послушав вашиот апел, бев упорен, исклучија кога се јавив, кога ми одговоривте на онаа што го зборував, но ќе кажам само кратко уште 2 реченици, се надевам ќе ми дозволите. Повелете. По однос, сакав да завршам со специјалното јавно обвинителство, како и на пред, мислам, не последниот, пред него гледачот што го прашавте. Мојот став е дека специјалното јавно обвинителство треба да се инкорпорира во јавното обвинителство на Република Македонија. Со истите права и со истите привилегии. Вие сте долгогодишен новинар. Толку години имаме ние јавно обвинителство. Факт е дека угледот, рейтингот им беше нарушен во одреден период во минатото. Поради тоа се формираше специјалното јавно обвинителство. Се отворија истрагите, се поднесоа обвиненија, се водат случаи. Но тоа не може да трае до недоглед. Значи, треба да се инкорпорираат во основното јавно обвинителство и да продолжат да работат како обични обвинители, кои нека бидат оделени за гонење на висок криминал. Но, да се надевам дека ќе се согласите со мене. Привилегиите, платите, условите и се друго што го има СЈО
основно за јавно обвинителство го нема. Ако се дадат истите тие услови, што ги имаше СЕО на основното јавно обвинителство, ние не знаеме дали основното јавно обвинителство ќе ги покаже истите или можеби подобри резултати од СЕО. И на крај, ако ме прашате лично, дали сум задоволен од работата на СЕО на база на капацитетот што им се даде, довербата и ресурсите од страна на државата, искрено и отворено ќе ви кажам дека не сум задоволен. На почетокот тргнаа со голема енергија, меѓутоа на крај се покажа се дека е гола политика. Добро, ви благодарам многу и за ова дополнително јавување. И јас да си дозволам луксус во овој диалог да кажам еден мој став. Без оглед на оценките за СЕО. СЕО има една невидлива енергија која малку ја гледаме, а ја чувствуваме. Притисокот што го направи СЕО се валоризира врз храброста и становиштата во дел од припадниците на обвинителството за организиран криминал и кај дел од другите обвинители. Мислам, условно да кажам, дека се пробудија на начин на кој си ги презема дизгините во своји раце. На тој план морам да ви признам дека на Русковски си минем капа на начинот на кој храбро, на моменти на граница на сулудост на одреден начин, влезе во битката со дел од осомничените за 27 април и тоа покажува дека кога се сака и кога се има волја, може да се биде организиран со својата екипа во настапите пред судовите. Добро вечер за следниот гледач. Ало, добро вечер. Повелете. Околу темава што ви е поставена за целот, прво и основно, новинарот толку уплашено ми делуваше, значи му даваше... Кој новинар? Јас? Не. Извинете, добро, извинете. Да. Гоце, господинот Гоце, толку уплашено беше, дури погледот му беше страв да го смени од десната страна кон левата страна. И одбројувањето се одбројуваше на господинот Мицковски, а додека на Заев не го гледавме почесто. Некогаш го гледавме, некогаш не го гледавме, па ќе го пуштат граѓаните, ќе видат. Тоа се гледаше јавно на телевизија. И втора работа, толку ниско, како може еден премиер, вие мрчите. Па Остај го повтори, па како да кажел, тој бил збор македонски, и јас не знам тој дали е македонски збор или е овакво уличарски збор. И втора работа, па не трантајте. Господине Заев, вие сте премиер, ве слуша целиот свет. Па малце седнете, погледајте и не само сега, во милион пати употребува зборови кои не му доликуваат на еден премиер на една држава. И трета работа, 10 пати го препраша како зборуваат нашите македонци од егејскиот дел на Македонија. Тие не се егејци, тие се македонци од егејскиот дел на Македонија. Тоа и господјата Фотева се бореше цел живот и вие добро ја знаете. Она кажуваше, ние сме македонци од егејскиот дел на Македонија. Тоа е наметнато име. Зашто се уплаши, не сакаше да каже? Друго е во диаспората. Ние сите ќе одиме во диаспората. Имам и јас семејство, тие сме македонци во диаспора. А овие се македонци родени во егејскиот дел на Македонија. И неговиот потпарол кажуваше дека тоа грците, истото го повтори Заев, грците ќе кажеле. Како можат грците да кажат? Не сакам да им се мешам и да ги налутам. Пазете, така кажа, не сакам да ги налутам. Како може да ги налути? Како може? Значи, тој ако подписал договор, написал таму дека тие луѓе не зборуваат, а сега ваму ни кажува приказка, не сака да ги налуте од грците. А нашто не налутува да не кажеме јас имам роднини таму, како ќе се ја разберам со нив на македонски јазик? На кој јазик со нив ќе зборувам? Кој е тој јазик? Нека го каже, ако не е грчки, не е македонски, кој јазик зборуваат тие луѓе таму? И четврта работа, околу обвинителството. Зашто да не биде инкорпорирано во основното јавно обвинителство, меѓутоа нека си го води тој организиран криминал. Што се тие по-способни, по-јаки, каде завршија тие, па да зимаат
5 пати поголема плата од другите обвинители, па и кај тие другите обвинители имаат јаки стручни кадри. Така да малце да си седне, да си размисли со неговите и нека не мисли дека ние граѓаните му веруваме. 100 пати во денот ги менува и рече дека ако не добиел на изборите неговиот кандидат, тогаш он ќе распише избори. Нема да распише, господо. Тој ќе ги тера 4 години, едва и дојде на власт и ќе ги тера. Тоа е нивната перцепција и нивната заложба. Овие 25 години ги знаеме. Они кои ќе дојдат на власт ниту даваат нови избори, предвремени избори, значи воопште не почитуваат. И дури вака рече, уште ова ќе го кажам. Рече, вие што сакате можете да правите, ние сме решили, тоа што сме решили ќе го направиме. Па нека вие на здравје македонски народе, што го бирате, што решија, направија и ќе направат. Се најубаво. Благодарам. И ова има жестокост, но има личен став, кој може да не се согласите, но морате да го уважите. Добро вечер, следниот гледач. Ало, се слушаме? Повелете. Добро вечер, Чомовски. Добро вечер. Како прво, многу е добро што имавме таков дуел. Моето мислење е дека остана секој на своите страни. Господинот Заев делуваше многу опуштено, релаксирано и многу искрено си одговараше на сите прашања. Господинот Мицковски не даде одговор на клучните прашања, значи и вечерва покажа дека нема став. Нема став за клучните прашања за нашата иднина. Нити даде одговор конкретен за Преспанскиот договор, знае тој многу добро дека не може да го поништи, бидејќи процесот е неповратен, значи и натаму манипулира. Клучното, што изиритира лично мене, дури сум револтирана и повикана да се јавам. Моите корени се од Егејскиот дел на Македонија, јас сум горда македонка од Егејскиот дел на Македонија. Провокацијата и ароганцијата на Мицковски да го испровоцира премиерот, на кој јазик зборуваат Волерин, таму Воден, Костур, знаат многу добро што стои во договорот Преспански. Значи тоа беше чиста провокација, 4 пати да го праша, сакаше да извлече од него да каже македонски зборуваат. Меѓутоа, многу ми е мило, покрај искреноста и честноста на премиерот, што не подлегна на таа провокација. Инаку, јас максимално го поддржувам Преспанскиот договор, како и многумина во Грција. И јас имам роднини таму. Тие се државјани на Грција. Значи, не сме ние надлежни да кажеме како се чувствуваат нашите во Грција. Ние треба да си ја средиме нашата држава. Република Северна Македонија е во интерес на младите и на опстанокот и на просперитетот на оваа држава. Добро, ви благодарам многу. Добро вечер, 22:52 минути, уште 7-8 минути до 23, до третото и последно издание на вечерните вести. Би ве замолил за пократки, посочни и, да речем, условно прецизни искажувања, иако не ве ограничувам. Добро вечер. Добро вечер. Повелете. Прв пат добивам, малку тешко се добива, но тоа е добро, значи дека сте интересни за гледачите. Значи, прво што не ми се допадна кај Мицковски, што упорно избегнува да каже на кој начин би влегле ние во НАТО и Европска унија без Преспанскиот договор. Значи, господин Заев неколку пати го праша, тој со дигната глава, на наш начин, мислам, тоа се импровизации, што мали деца не веруваат. Мислам, од друга страна, таа провокација како зборуваат македонците. Значи, тие се зборуваат македонски, ама сега потенцирањето на тоа во вакви моменти бе контрапродуктивно. И сега малку да одговорам на тие некои провокации. Јас сум бил присутен, двајца по потегу од Егејска Македонија, постари луѓе, меѓу за себе зборуваат на грчки во сред Скопје. Значи сега и една куриозитет има, една црква таму во Мелбурн, Света Троица се вика, сум видел слика, на неј се пишува Агија Триада, македонска православна црква, на грчки пишува Агија Триада. Па нека се решат малку на кој е нивниот јазик
на зборување. Значи, сите си имаме некои проблеми заради некои арогантни представници на тие луѓе таму, кои упорно Солуне наш, еден ден ќе ни ги вратат Сегејска Македонија, ќе ги избркаме сите. Добро, ајде да расчистиме со тоа. Постои македонски буквар издаден во така наречениот егејски дел на Македонија и тоа доволна индикација за македонскиот јазик. Втор факт, меѓу стожерните дијалекти кои ги користи Блаже Конески во формулирањето на основите на македонскиот литературен јазик е и одинско-костурскиот дијалект, односно наречие, што би рекле. И тука завршуваме. Ве молам да не е ова дебата за егејците и не можеме да се подпираме на потребата... Не ми е целта ја сега некого да провоцирам да навредувам, него таков е овој момент е таков што ако ние потенцираме некои работи кои се, да речам, шкакливи се вели, нели, жаргонски, значи ние можеме да си нанесем поише штета. Значи да трнеме по тој пат кон НАТО сме веќе на прагот, кон Европска унија, значи СЈО што е камен на соплювање, мора тоа да се изгласи. Тоа го барат од Запад, да видат колку сме ние спремни во тие правосудни реформи што треба да ги спроведеме. Значи, никој не сака да соработува со земја во која правосудството го решаваат одредени луѓе, како што беше во претходниот режим, да речем. Ако се сеќавате, има во една од бомбите, Јанкуловска вели, ние сме на власт и ќе правиме што сакаме. Значи, тоа е доволна индикација дека некој од надвор нема да го прифати тоа. Да. Од време на време не е на одме да се подсетуваме на делот со држините на бомбите, зашто ние лесно заборавивме ни што поминава Македонија како филозофија на владење, ментален, политички и реторичен речник на граница на лудило, кога со таква безживотност и злочестост се настапува во оценките кон партиските неистомисленици и така натаму. Ви благодарам многу, бевте љубезни. Добро вечер за следниот гледач и мислам дека тука некаде би требало да завршиме. Има, се разбира, уште дебати, ќе има претседателски избори, нека почне кампањата, па ќе си дадеме оддишка за тоа кој е поверодостоен, Силјановска, Пендаровски, Река. Дали, например, не е време за еден таков, би рекол, диалог во триото на претендентите за председател на државата. Добро вечер за последниот наш гледач. Та нема ни добра вечер, ни добар ден, ништо добро во Северна. Ова е Македонија. Во врска со дуелот, респект за господинот Мицковски, ниво. Поздрав до бившиот премиер, кој никогаш не се изразил вулгарно. Овој сега е дно. Поздрав. Добро, зашто се љутите за да не биде добро вечер и добар ден? Баш е култивирано да кажете добро вечер, а никој не ви забранува жестокоста на реториката што ја употребивте да ја соопштите. Добро вечер еве за ваша сатисфакција, добро вечер за последниот кој барем ќе каже добра ноќ. Добро вечер. Еве, јас изгледам. Добро вечер. Режија, дали има уште некој гледач? Ало. Да, добро вечер. Добро вечер, дали може да се вклучам во емисијата? Во емисија сте, да. Да, во емисија сте, поверете. Еве, јас само едно би кажала. Разлика помеѓу еден невоспитан, некултурен лажго и господин. Мислам споредба Заев Мицковски. Ви посакувам се најубаво, се надевам дека Заев нема да ги лаже и понатака граѓаните и дека ќе му дојде крајот на лагите и цела политика која што не однесе на дното. Ви благодарам и поздрав. Ви благодарам и вам. Добра ноќ за сите наши гледачи кои останаа на жешките линии.
времето не ограничува. Следниот четврток, односно веќе во четврток, може да има нов граѓански форум, па ќе си го продолжиме муабетот кој мора да признам дека како да ги разбуктува страстите во политичкото јадро на следната предизборна, на следната председателска кампања. Поштовани гледачи, тоа беше се. Имате можности да проследите меѓу другото и интервју со професорката Мојсовска, која од професор на Американски коледж ја води, сега е CEO на Македонија 2025, една платформа која се занимава со линковите меѓу македонските предприемачи и нашите, да речем, условно предприемачи или успешни луѓе во диаспората. Пријатна вечер, се гледаме во четврток утре со Саша Ордановски и со тандемот Боријан Јовановски и Ацо Кабранов.